Задоволни што сме повторно организатори на една ваква средба и што сме домаќини на еден ваков турнир, но секако дека за разлика од лани, овој пат ние сме поорганизирани, да речам, поискусни и овој пат многу повеќе ќе можеме да сме мотивирани за да се покажеме. Се работи за еден турнир кој што низ овие натпревари води во победникот води во Лига на шампиони. По втор пат сме домаќини на еден ваков турнир со едно поголемо искуство, со едно поголемо сознание што значи еден таков турнир. Една година сме позрели, поискусни и ако се вратиме на назад, кога овој прес го правевме пред една година, тогаш зборував дека оваа екипа ќе даде резултати 2012, 2013. Ја би бил најсреќен кога девојките тоа би го демантирале и би го направиле тој чекор за една година порано. Тоа значи дека оваа година да го направиме тој чекор што ја го очекувам да биде 2012, 2013. Имаме сили, имаме и квалитет да покажеме еден исчекор повеќе од лани, тоа значи да бар една утакмица или еден натпревар победиме, што би било сепак еден прогрес во нашата игра, во нашиот развој. Мислам дека девојките се максимално ангажирани, максимално спремни, повредите што се присутни, се присутни и тие се составен дел од спортот и нема тамо да бараме алиби, него едноставно сите тие што се расположиви снаги ќе се употребат за да се покаже, да се докаже и да се увери оваа јавност дека оваа екипа веќе има некој исчекор на напред и дека можеме да се носиме со сите екипи рамноправно во овој момент. Ова што се случува, можеби со кошаркарската репрезентација ни додава еден и ни дава еден поголем мотив и желба за и ние на натпреварите со противници како што се Елда, па најверојатно и Бјасен од Норвешка, според мене, мислам дека така би требало да биде, ќе дадат сѐ од себе, ќе дадат и многу поише од она што во овој момент го имаат, за да се претстават и они, и ние како клуб, и на крајот на краиштата и цела оваа држава да види дека во Македонија има и спорт, дека има и напредок, дека можеме со сите да се носиме и дека со една таква борба и ангажирана игра можеме секого да победиме. Можеме да ветиме една добра игра, еден модерен ракомет, една ангажирана и беспоштедна борба за која што девојките уз многу состаноци ветувале и искажувале дека се кадри да направат еден таков чекор и со една таква мотивирана игра да покажеме во овој момент колку вредиме, во овој момент колку сме работеле, колку сме постигнале, а резултат на таквата ангажирана и борбена игра нека дојде, дај Боже, велам, да дојде и тоа прво место и да се пласираме во Лига на шампиони. Можеме да ветиме дека ќе играме со огромно срце, затоа што имаме многу голема желба да претставиме пред сѐ Македонија, затоа што ова е македонски тим и во овој тим има 70% македонки и секако со поддршка со неколку србинки и една црногорка. Сите заедно ќе собереме сили да извојуваме две победи над, значи, една победа над Елда и се надеваме втората над Бјасен. Не можемо ништа да обећамо, али борбу сигурно да. Волели би да дођете сви да нас испратите, да нам дате поддршку, пуно ће нам значити. Не чувствуваме притисок, али секако во себе веруваме дека можеме да направиме, затоа што кога можевме во Хрватска со такви екипи да се носиме, зашто да не можеме и тука? Тоа беше турнир, значи тука е квалификација за Лига шампиони, има разлика, али истите играчи играат и таму, истите играчи играат и тука. И секако дека ние сѐ ќе направиме со максимална борба и пожртвуваност и концентрација, што е многу битно на такви натпревари, не е само борбата и залагањето во прв план, треба да бидеме и максимално концентрирани за да не правиме грешки, избрзани шутеви и тоа е тоа. Значи, притисок нема.